сакам во оваа прилика да се заблагодарам во моје лично име како кандидат за градоначалник и во име на кандидатската листа за советници, поддржана од граѓаните, за наше Куманово, за големата подршка која вчера ја добивме од кумановчани и воедно да упатам порака првенствено и до тие кои што не поддржа, но и до тие кои што не успеавме во првиот изборен круг да ја добиеме нивната подршка, дека ќе направиме се да се здобиеме со вашата доверба. Граѓанскиот концепт за наше Куманово се покажа како вистински граѓански успешен концепт и Куманово тоа го препозна. Ние продолжуваме во нови борби за наше Куманово со цел да го направиме Куманово поубаво место за живење. Оваа беше борба на Давид и Голијат, борба во која што граѓанскиот концепт успеа да ги победи сите политички субјекти и политички партии, но успеа и да отпочне со демонтажа на еден веќе монтиран систем кој што прави груба злоупотреба на системот во партиско-политички цели. Нашите представки се поднесени до меѓународните мисии и наблюдувачи во државата. Мора да истакнам дека во моментов, за жал, се создаде во Куманово систем кој што функционира по принципот кадија ве тужи, кадија ве суди. Голем број на припадници на Министерство за внатрешни работи, а најголем дел од нив кои што беа се вклучени во личното обезбедување на актуелниот министер Спасовски, беа директно инволвирани во изборниот процес и правеа изборни нерегуларности. Значи, не пријавиме во МВР, бидејќи немаме доверба во МВР. МВР беше таа која што всушност го организираше целиот тој настан. Во име на кандидатската листа за советници за наше Куманово, голема благодарност за сите што се одважија и гласа за овој граѓански концепт, кој е од граѓани и за граѓани. Ви благодарам на сите што се осмеливте и што се одваживте да гласате за еден ваков граѓански концепт во една голема политичка битка во која граѓанскиот концепт се соочи со две големи политички партии. Се уште очекуваме резултати, меѓутоа 8 се потврдени, за 9 се надеваме дека и 9 советници ќе влезат во советничката листа.